Станувања, почитувани граѓани, посветени. Македонскиот премиер и грчкиот министер за надворешни работи го делат истиот став. Заев и Кодзијас прогнозира дека до јуни ќе се постигне решение за спорот и двете држави ќе го затворат проблемот кој се провлекува речиси три децении. Во изјава за бугарската телевизија Нова, Заев вели дека има надеж земите доволно да се доближат до решение кое нема да биде на штета на ниту една страна, притоа штитејќи ги интересите и на двата народи. Се надевам дека ќе се доближиме до решенијата кои што се доволно прифатливи за двете страни, заради тоа што на крајот решението мора да го сочува достоинството и идентитетот на двете земји. Само така се градат пријателства и тоа мора да биде на еден траен, одржлив основ. Шефот на грчката дипломатија пак во интервју за Ројтерс вели дека решението покрај тоа што ќе биде во корист на земјите, бенефит ќе има и регионот. Кодзијас исто така потврди дека спогодбата што Грција ќе ја достави на Македонија нема да биде завршен договор, туку основа врз која ќе почне соработката. Како ќе преплета лиси? Си зои о Мегас Александрос пин на оној дикдикумено, ехи аподикси оти преплета ковуми ѓу гордиз зезмус. Како ќе преплета тајлиону мафта? Од друга страна, по изјавата на македонскиот шеф на дипломатијата дека доколку преговорите во одреден момент стигнат до точка да се допира идентитетот и јазикот на македонскиот народ, нема да се најде решение. Портпаролот на грчката влада Дзанакопулос изјави дека ваквиот став не му помага на процесот на преговори. Мислам дека изјавите на господинот Димитров за време на преговорите не помагаат во оваа насока, бидејќи знае многу добро за овие теми разговара и двајцата лидери, господинот Заев и господинот Ципрас, дека постојат конкретни барања, политички барања за да можеме да стигнеме до заемно прифатлив договор. Дзанакопулос во телевизиското гостување истакна дека преговорите се базираат на три столбови. Првиот е сложеното име, вториот неговата употреба внатре и надвор од границите на државата и третиот е така наречениот иредентизам, што се поврзува со ревизија на Уставот на Република Македонија.